прогласивме тројца соработници и еден наредбодавец, за тројца други ќе утврдуваме дополнително некои податоци, ќе бидат во наредната седница конечно одлучени. Се работи за тројца соработници поранешни носители, двајца поранешни, еден сегашен носител на јавна функција. Утврде комисијата документи со кои располага дека биле соработници, давале информации до тајните служби за нивни колеги, за други од идеолошко-политички причини. Документацијата во комисијата постои, во рок од 3 дена ќе биде објавена истата, па ќе види јавност. Веќе на интернет порталите се шпекулира и со имиња и со луѓе дека станува збор за еден член на Македонската академија. Па да не шпекулираме пред време, во рок од 3 дена ќе бидат објавени документи и ќе ги видите тогаш. Не сакам да шпекулирам. Што рековте дека е активен еден од тој? Има активен соработник, еден е мислам. А веќе академиците беа обработувани, има некакви нови докази за одредени лица, па повторно се отвараат нивните? Не, сите документи за сите носители на јавни функции поранешни сегаш цело време се во обработка. Значи, ние дефинитивна одлука не носиме никогаш, освен тие што ги прогласиме за соработници. Тоа е дефинитивно. Инаку другите секојаш ги истражуваме до крај на мандатот на комисијата. Дали сегашните прогласени за соработници веќе биле еднаш предмет на обработка? Не. Мислам, некои ги обработуваме, некои прв пат ги обработуваме. Значи, не се сите. Стално ги гледаме. Станува збор за висок... Висок беше поранешен функционер во органите на безбедност. И издавал акти за... Да, издавал наредби со кои се следеле одредени лица, примал информација од одредени соработници, подолго време работел во службата за државна безбедност. А добро, за кои тајни служби соработувал? Со кои тајни служби соработувал? Бидејќи една од основните задачи негови била токму таа. Не соработувал, тој издавал наредби, мислам, тој не може да биде соработник бидејќи бил наредбодавец во таа фирма, во таа служба работел. Видите, законот вели сите тие што работеле таму, значи тому била работа, да, меѓутоа од идеолошко-политички причини цело време некој не смел да издава наредби, да следи лица. Тоа ние велиме сега во новиот систем, тоа било недозволиво и затоа се спроведува закон за верификација на факти. Уште еднаш да ја прашам, значи можете да потврдите или да демонтирате дека станува збор за член на Македонската академија? Пак ви кажав, дека тоа ќе биде обелоденето во рок од 3 дена согласно законот. Значи денес не сакам да ви кажувам кои лица се, бидејќи така вели законот. Треба да бидат тие известени, па после да бидат објавени на нашата страница. Значи илустрирани се вкупно четворица. Четворица во моментот и ше тројца други се тројца поранешни и еден активен. Да. Кои биле функциите на поранешните и која е функцијата на актуелниот функционер? Вака. Еден актуелен функционер е носител на висока позиција во државата, поранешниот еден наредбодавец бил на висока позиција од службата за државна безбедност, еден бил поранешен советник во општина и еден беше поранешен судија, а еден е поранешен адвокат. А оваа висока позиција значи функционери избрани на избори или на сега, да, мислам стрпете се за 3 дена ќе видите. А не дека висока позиција на државата, значи председател, премиер. Законот го кажува дека јас не смеам да ви кажувам пред време тоа што не е објавено. Документите на што кого кодошел? Документите ќе бидат објавени, се работи за кодоше на соработници со кои соработувал, мислам, професионално, лица кои му биле пријатели и така.